Ука за безумните. Камшик за коњ, узда за магаре, а стап за безумните. Книга Соломонови изреки, 26-та глава, 3-ти стих. Овој алегориски стих, иако на прв поглед изгледа строг, сепак носи длабока поука. Како што коњот и магарето се водат со помош на надворешни средства, така и човекот често учи преку последиците од своите постапки. Безумноста не е само обично незнаење, туку првенствено тврдоглаво одбивање на вистината. Оној што не прифаќа совет, често се соочува со стапот на животот, тешкотии што го принудуваат да се вразуми и го враќаат на вистинскиот пат. Следствено на тоа, стапот за безумните претставува секоја намерно ненаучена животна лекција. Камшик за коњ, узда за магаре, а стап за безумните. Книга Соломонови изреки, 26-та глава, 3-ти стих.